Овој наш прекрасен регион може итекако поинаку, може итекако подобро да донесе живот за сите. Затоа го имате Живко за живот во Македонски Брод. Дојдов прво да го дадам зборот дека ќе ја имате целата моја поддршка, поддршката на владата и мнозинството во парламентот за сите проекти кои што се однесуваат на подобрување на квалитетна инфраструктура, поврзување на Македонски Брод и квалитетен живот за сите граѓани на Македонски Брод. Почитувани млади луѓе, немојте да ни бегате од државата. Нудиме опции. Државата ќе обезбеди директно пари за ваше вработување. Тука, тука да стапуваме во брак, тука деца да чекаме, тука внуци да чекаме. Мораме да го отвориме Македонски Брод блиску до главниот град, ако сакаме развој. Ќе поддржиме индустриската зона, ќе поддржиме инфраструктурата, но за да има инвестиции, мора да го отвориме Македонски Брод према главниот град. Сите општини се за нас еднакво важни. Парите рамномерно ќе ги распределуваме насекаде во државата. Затоа се залагаме за рамномерниот регионален развој за сите. Македонски Брод не може и не смее да си дозволи да им го продолжи рокот на траење на овие кои што го водат и општината, а што ја воде државата. Вие рековте не на централната власт. Сега е време да ја промениме локалната власт. Да гласаме за Живко за живот во Македонски Брод. Да живее Македонски Брод! Да живее Република Македонија!